Послание на апостол Павле до Ефесијаните, 2 глава. И вас, кои бевте мртви поради вашите престапи и гревови, во кои живеевте некогаш според животот на овој свет, согласно со кнезот на воздухот, односно на духот, кој сега действува во синовите на неверието, меѓу кои ние сите некогаш живеевме според телесните желби, извршувајќи ги похотите на телото и на помислите, и по природа бевме како и другите, чеда на гревот. Но Бог, богат со милост, поради големата си љубов со која не засака, иако бевме мртви поради гревовите наши, не оживе со Христос и не воскресна со Него и постави на небесата во Христос Исус, за да им го покаже на идните векови преизобилното богатство на својата благодат во добрина кон нас преку Христос Исус. Зашто по благодат сте спасени преку верата, и тоа не е од вас, Божие даре, не е од дела, да не би некој да се пофали. Оти ние сме Негова творба, создадени во Христос Исус за добри дела, што Бог ги предопределил уште од порано да ги вршиме. Затоа, помнете, вие кои некогаш по тело бевте иноверци и наречени необрезани, од така наречените обрезани со телесно обрезание, правени со раце, дека во она време бевте без Христос, отстранети од општеството на Израилот, без право на учество во заветите на ветеното, без надеж и безбожници во светот. Но сега, во Исус Христос, вие кои некогаш бевте далеку, станавте блиску преку крвта Христова. Зашто он е нашиот мир, кој од двата народа направи еден и ја разруши преградата, што беше меѓу нив, откако со плотта своја го уништи непријателството, а со учењето свое законот на заповедите го обесили, за да создаде во себе си од двата народа еден нов човек, правејќи мир, и во едно тело, да ги помири обата народа со Бога преку крстот, откако на него го уништи непријателството. И откако дојде, тој ви благовести мир, на вас далечни и блиски, зашто преку него и едните и другите имаме пристап при Отецот во еден дух. И така, вие веќе не сте туѓи и придојдени, току сте им сожители на светиите и своји на Бога. Оти се утврдивте на темелите, поставени од апостолите и пророците, имајќи го како аголен камен на темелот самиот Исус Христос, врз кого целата зграда, стројно зглобена, прераснува во свет храм на Господа, врз кого и вие ќе се содзидате во живеалиштето Божјо преку Духот.